По реакцијата на СДСМ денес реагираше и ЛДП на изјавата на лидерот на ВМРО ДПМН дека се сумневаат на опозицијата дека ги напишала графитите на зградата на Обштинскиот комитет. Господино Златко Милошевски и самите членови бараат да реагираме. Значи ЛДП нема никаков интерес да пишува такви графити и би сакал да го цитирам Златко Милошевски, рече можел тој што пишувал директно да ни ја пренесе пораката. ЛДП и јас лично секогаш директно му ги пренесувам пораките, така да нема потреба да се криеме зад графити. Таму пишуваше оставка криминалци. Ние не знаеме од каде се најде Златко Милошевски засегнат и прозван да ја коментира таја порака, односно графит. Дали се виде во пораката или не, тој самиот си знае. Таму убаво пишуваше оставка криминалци и тој треба да се бори против криминалот и да бара оне што е криминалец да си поднеси оставка. Милевски објаснува зошто нема логика тие да ги напишале графитите. Ако на вистина пишуваше опозицијата таа порака, немаше да пишува Грујо Спасине, туку ќе пишуваше Бранко или Јово Спасине. Во никој случај Грујо Спасине. Значи, и да му порачам на Златко Милошевски дека воопшто опозицијата не се занимава со него, напротив, ние ниту еден прес до сега не сме имали против Златко Милошевски, а сме имали текако против Лјупча Башевски и Владимир Талевски. Значи нас Златко Милошевски не ни смета, напротив, сметаме дека колку повеќе седи тој председател, толку побрзо опозицијата ќе дојди на власт. Значи ние него си го сакаме да си седи председател воопшто ич, да не се секира за опозицијата. Нека води сметка, ако е точно, дека членството во бери подписи за негово разрешување. Проблемот нека си го бара во самата партија, не во опозицијата. Тера вчера побара изјава од Златко Милошевски како локален лидер на ВМРО ДПМН, кој изрази сомнеж дека е дело на опозицијата, а истрагата им ја препушти на МВР.